Повторно маж во Штип си ги покажа гениталиите на јавно место, и тоа пред малолетничка. Последниот случај во полиција е пријавен вчера на улицата Пиринска. Манијакот преплашил 17-годишна девојка во влезот на зграда. Како што велат од полицијата, вчера околу 15 часот, додека таа влегувала во влезот во една од зградите на улицата Пиринска, забележала непознато машко лице како постојано гледа во неа. По половина час, кога излегла од дома, непознатото лице сѐ уште било таму и во нејзина непосредна близина ги соблекло панталоните. Девојката се уплашила и побегнала од местото. Пред само два дена маж се соблече и пред четири малолетнички во двор на средно училиште во Штип. Штипјани шокирани и вознемирени, велат полицијата да поведе сметка. Тоа треба да се санкционира. Да интервенираат органите за безбедност, што се. Треба тоа да се, органите да си ја преземат работата во свои раце, не може тоа така. Тоа до сега не е било тука, барем јас. Се случува, јас мислам. А колку се сеќавам. Три вакви случаи се пријавени во полицијата од почетокот на февруари до сега. За кривично дело задоволување на полови страсти пред друг, кривична пријава од полицијата заработи 36-годишен штипјанец кој се соблече во училишниот двор. Полицијата работи и на последниот случај.